вечер со Топ тема. Како да се рестартираат големите индустријски капацитети кои затворија заради скапата струја? Социјални мерки наспроти барања за субвенционирање на цената за електричната енергија за стопанството. Дали владата гаси пожари, а не го запира инфлаторниот притисок? Во Топ тема вечерва интервју со господинот Бранко Азовски, председател на Стопанската комора. Благодарам што сте вечерва со нас. Ова е само една куса најава за многу работи за кои што вечерва сакам да разговараме, затоа што многу најави беа во изминатиот период, многу ветувања, според мене малку реализации. Но како што веќе кажав на почетокот, особено индустријата е во тешка состојба. Вие бевте вчера во посета на двата рудника на Боров дол и Бучим, кои што не работат. Една од причините се и суровините и скапата струја, и таму дел од работниците веќе се на некој начин на принуден одмор со 70% плата. Какви се вашите впечатоци и каква е состојбата во овие рудници? Состојбата во овие рудници е стартно поставена, што значи тие можат за 15 до 20 дена да стартуваат повторно со работа. Не се сите работници отпуштени. Функционираат она нормална состојба која што треба за рестарт. И ме уверија дека доколку во еден пристоен временски период остане цената на струјата на берзата околу 250 евра, тие можат за 15 до 20 дена ќе рестартираат своето производство. Меѓутоа не може да знаат дали ќе остане таа цена. Не се само тие што еве се во таква ситуација, претходно затвори Фени, таму проценките према податоците од ЦИАР се дека околу 40.000 евра чини еден час работа на Фени ако се запалат печките. Ние сега зборуваме за нешто што значи тешка индустрија, меѓутоа нешто што е многу сериозно, и ако вака почнат да затварат и да не обстануваат, тогаш сме навистина загрозени како економија. Ние зборуваме за штетите што ги претрпеа компаниите, што доцна се реагира на поддршката што секаде во регионот околу нас ја добиваат, не од аспект да го зачуваат производството нивно, него да ја зачуваат конкурентноста, бидејќи основата и суштината на бизнисот е тоа да во една конкурентска фер борба продадеш што повеќе и по подобра цена. Значи, ние мислам дека изгубивме непотребно време, тоа е прва констатација. Втората констатација е дека мораме да получени од тоа искуство, го искористиме овај период до нова година, кој што веројатно ќе биде стабилен. Нема да имаме некакви сериозни рестрикции, ако не дојде до некои големи хаварии, за да се припремиме за тој тешкиот период што би дошол после тоа. И на таков начин би се пребродила, би се пребродил тој период до пролета, кога па ќе мораме да се припремиме темелно за еден подолг период, бидејќи е сосема јасно, ако е друго неизвестно, дека оваа криза ќе потрае. Меѓутоа, она што ги загрижува индустриите, особено дека еве сега има до 31 декември цена која што ја договориле можеби на слободниот пазар. Она што го бараат е што по 31 декември. Вие добро констатиравте дека е се задоцнето, затоа што некако од септември владата почна да се грижи и за цената на струјата и да оди низ регионов, низ Балканот, да бара поевтина цена и слично, иако вие ова им го најавивте. Така е. Вие и во вашите колумни, и комората, и стопанствениците, ова го најавувавте и во јули и во август. Не, ние го најавивме прв пат во септември 2021 година на еден состанок на клубот Сто во Комората, на кој присуствуваше и тогашниот премиер и директорот на ЕВАНА и председателот на регулаторната комисија. Јас на 4 октомври 21 објавив и колумна дека може би комета ќе не промаши, али струјата ќе не дрма во наредните неколку години. Тоа беше еден континуиран притисок да дојдеме до ова до што дојдовме денес, да убедиме владата дека треба да интервенира во бизнисот. Значи, вакви интервенции како што се обиде да направи нашата влада, мислам дека одат во поттикнување на неработата и на создавање на огромна армија социјални случаи, наместо да го подржиш бизнисот кој што ними би ги абсорбирал и преку исплаќање на платите би го задржал нивото на животен стандард што треба да го има. Очигледно, за нас од бизнисот тоа е логична реакција. Очигледно алудирате на мерките на владата за кои што подоцна ќе разговараме, меѓутоа она што се случува сега и еве ќе ги прочитам податоците, рековте да, во рудниците има се уште
вработени. Меѓутоа, еве што велат нивните синдикати. Загрозени се двете компании Euro Nickel Industry, 850 вработени, сосерудниците на Бакар за злато, 1500 вработени, или вкупно останува збор за 2500 до 3000 работници. Сега читам тоа што велите вие. Доколку индустријата остане без работа, армија на луѓе без работа ќе останат. Вие и прогноз... А ние директно, повторно, ќе субвенционираме, односно ќе решаваме социјални случаи кои што ќе седат дома, наместо да одат на работа, преку зголемување на економската активност на стопанските субјекти и на тој начин ќе го решаваме и развојот и задржувањето на економските активности и социјалот. Меѓутоа, она што вие го баравте е да се стави на едно ниво 250 евра за мегават час струјата. Владата потоа и на оваа маса, кога сме разговарали со нив, велат па да, ние бараме од Бугарија струја за таа цена, бараме од Турција, и ако им беше укажано дека не може така да се пазарат за струјата затоа што Европската Унија има регулатива, дали Бугарија смее или не смее тоа да го продава, а ниту една земја не би решила во вакви услови да продава струја поевтино до она берзанската. Не, ние, значи, вршевме континуиран притисок да воопшто се разговара за тоа прашање. А после кога се отворија темите, имаше различити мислења околу тоа каков пристап ќе се има, дали ќе се подржат сите компании или само секторите кои што имаат најголема штета од тоа или мора да бидат задржани, дали ќе се употреби овој критериум или овој критериум, па направивме компаративни анализи и ние ги имаме тие анализи, разговаравме, јас бев присутен во својство на посматрач на тие средби и тие опции уште обстојуваат. Значи, ние сега се наоѓаме во ситуација во која што можеме да речеме дека имаме една лепеза на мерки кои, со кои што би можеле да интервенираме, меѓутоа изгубеното време, изгубеното пари на компаниите не можеме да ги вратиме. Она на што цело време стопанството алудира и еве вие велите да се направи сет мерки за индустријата и за стопанството. Она што вчера, односно завчера го направи владата, донесе социјални мерки, со кои што сега да не ги повторувам, ако ги преведам во бројки, на пензионерите ќе им даде субвенција колку да купат 2 кила кашкавал, а сметката за струја сигурно нема да им биде 1500 денари, на мерки кои се однесуваат во одредени сектори од социјални пакети, и вие, како што велите, само ќе поттикнува неработење, може би, и ќе донесе минимални социјални пакети, 6000 денари на три пати поделено и слично, да не ги читам сега сите тие мерки, или вкупниота сума на пари што ќе ја извади е за 42000 граѓани кои користат еве право на социјална сигурност, на пензионери и слично. По мене ова се практично алудирање на нивни гласачи, а не алудирање на помош во стопанството. Значи, треба да бидеме јасни и отворено да ја кажуваме работите. Јас видов во обраќањето на премиерот еден друг настап од поранешните негови. За волја на вистината ние треба да кажеме дека во тие мерки и предходните и сега се содржани и средства за субвенционирање на малите компании кои што се наоѓаат на регулираниот пазар, кои што не се мал број, и ние немаме ништо против да се тие подржат сите. Меѓутоа, суштината на нашето, мислам, различито поимање на работите, што премиерот покуша вчера да го објасни на еден пластичен начин дека е член на нашата комора, дека 25 години во бизнисот, и јас сваќам дека е тоа така, во разговорите со мене он така настапува. Веројатно, он као премиер е притиснат од сите страни, и мислам дека излезот од такво решение е приоритет. Јас мислам, значи јас не сум тој што можам да наредам нити да одлучам, и јас мислам преку бизнис заедницата да сугерирам дека во ваква ситуација не можеш да удоволиш на сите. Тоа се вика уравниловка и тоа ќе не доведе повторно до непријатна позиција. Значи, мораш да се одважиш во овој момент и да утврдиш приоритет. Ние би сакале тој приоритет да биде поттикнување на бизнисот заради задржување на економската активност, големување на извозот, нови вработувања кои што ќе абсорбираат социјалната страна која што е многу изразена и тежи на буџетот и создава голем притисок и проблем. Меѓутоа, зошто премиерот ова не го разбира со оглед на задоснувањето на сето ова за што го збориме, и еве сте укажувале и предходно. Јас имам чувство дека вие сугерирате, ама како да нема слух цело време. Не.
Јас мислам дека вие го кажавте одговорот, дека структурата на државата во овој момент повеќе личи на партиска него на државна. И приоритетите. Значи, ние не случајно на 100 годишнината на Комората на 14 јули издадовме декларација во која што бараме преминување од партиските на државните агенди. А државните агенди зборуваат да се тргнат настрана сите партиски интереси во овај момент, затоа што ова не е играчка. Ние сме во криза од 2008 година. Ова го исцркви стопанството, па тие сами признаа вчера дека само кризата со ковидот не кошташе преку милиарда и 200. Тие треба некои пари да ги платја после. Каква акумулација ќе ствараме ние? Колку треба ние да создаваме за да ги покриваме таквите трошоци? Значи, бидејќи се работи за зачувување на интересите на државата, ние мислиме дека би требало владата да размисли за ова ваков приоритет со кој што подобро би се разрешила ситуацијата. Меѓутоа, тие структури што одлучуваат се тие. Ние направивме све што е во наша моќ. Све што е во наша моќ. Анализи од реномирани институти, анализи внатрешни, јавни испитувања внатрешни, стотици состаноци на кои што со аргументи се убедувавме. Меѓутоа, веројатно, ова што го кажавте вие и оно што го зборува јавноста е тоа дека тоа е определено од партиските агенди и некакви избори што треба да се одржат. Меѓутоа, еве, кога зборуваме за интереси, малце е чудна целата ситуација. Владата се обидуваше да најде цена на струја поволна во соседството и во Турција. Потоа опозицијата, Мицковски, предложи фирми со кои што преговараат за поевтина цена на струјата и на газот и се се сведе на тоа кој ќе испадне голем, поголем херој да најде можеби поевтин газ, а тоа е неможно од оно што е на берзата и поевтина струја. Од тука, еве, тука се сложуваме дека се исполитизира практично целото ова прашање, а не се најде ниту струја, ниту газ од некои други извори се знае дека... Не можеме да речеме дека не е најден денеска, во моментов, можда тоа ќе се деси во текот на денот или за 5 дена, или не е битно. Ние можеме да се вратиме назад и да кажеме една работа. Најефтина струја е таа што ќе се произведи сам. Зашто не го искористивме периодот од која кажавме пред една година да го подигнеме нашето производство? Океј, сега ни беше кажано на економскиот совет дека ќе се стави вториот котел на ТЕЦ Неготино во функција, дека до крајот на годината ќе стартува и третиот блок на РЕК, дека се преговара со ТЕТО за можда не целосно, али толку газ колку што ќе се обезбеди и дека таа енергија ќе биде ставена на располагање за индустријата. На индустријата и така натаму. Меѓутоа, сето тоа се долги процеси кои што бараат ангажмани предходни. Значи, ќе добие оној што навреме ќе насети кризата и ќе одигра потест. И зато сега ние сме тие што уште сега размислуваме како наредната година би можеле со такви, со некако фонд кој што може да интервенира во момент кога енергенците ќе се наберзите наефтини, да се справиме со тоа, да здружиме наши средства, да здружиме државни средства и да го направиме тоа. Ова е предлог од стопанството. Што би значило тоа? Во колков процент би можеле да влезете во тој фонд со одделување на средства од големите индустријски капацитети или значи, фирми? Кај нас постоеше уште на самиот почеток пред година дена размислување внатре во комората да ако киксни државата на овој план да одиграме ние сами некои потези. Имаше предлог точно пред 7 месеци кога цената на струјата беше уште на ниско ниво да здружиме средства и заради количината би добиле поевтина цена и тогаш беше предлогот, знам се сеќам точно на 118 евра. И тоа е испаѓаше како некаква недоверба према државата. Дај уште не беше кризата ескалирана да почекаме, да бидиме коректни и така натаму. Меѓутоа, сега е веќе јасно дека ние ќе прибегнеме и кон собствени мерки.
Покрај тоа што ќе предложиме некои мерки, ќе ги објаснам јас понатака, ќе предложиме и односно ќе преземеме и собствени мерки кои што се однесуваат на овие работи да ги предухитриме на време. Овие се берзански работи, овде нема играчка. Ако државата не заслужи да влезете заедно во тој фонд, дали стопанството би оделило фонд или комората или на кој начин би си помогнале сами на себе? Очигледно договорот со преку владата... нашата мрежа. Значи ние имавме такво искуство со Солунската комора. Во време на најжесток политички, најжестоко политичко недоразбирање со Грција 2008 година, ние преговаравме со заеднички средства да влеземе во акционерската структура на пристаништето во Солу. Пазите, тоа е голем потреб. Ние ќе повикаме и други наши сродни организации со кои што ќе ги сдружиме тие средства. И во регионот. Јас упатив писмо и до регионалниот Коморски инвестиционен форум и до сите 6 комори, исто така да помогнат во овие преговори што ги водиме со тие држави. А ако има потреба, ќе разговараме и за други мерки. Само да биде појасно, значи ли дека сите тие сдружени комори би основале фонд со кој што на пазарот би излегле за поголем закуп на струја, тоа е едниот начин, или пак би влегле во некакви собственички структури на компанији кои продаваат струја? Двете работи се во игра. Значи, едната е, нашиот предлог е долгорочно да се размисли да дел од капиталот на ЕСМ биде отстапен, односно се направи акционерска, тоа е и онака акционерско друштво, се дозволи влез на фирмите и на граѓаните, со што би се направила и контрола и со влез во органите на управување, би се направила и контрола на тоталната партизација која што тамо постои, а би се врзал интересот наш за неговото работење. Тоа е едниот дел. А вториот дел е ова што кажуваме, би направиле посебен фонд за државата или самите со кои што би интервенирале за купување на други енергенци. И тогаш ќе кажеме го закупуваме тој капацитет, обезбедуваме ние по тие цени затоа што здружени ќе бидат помалце и ние не можеме да чекаме сега да се заокружил системот на гасификација во Македонија. Тоа трае вечно. Тоа што трае вечно за да добиваме поголема количина што ќе урни цената за да бидеме конкурент. Така? Ако сакаше државата да закупи по големи количини и по поевтина цена, можеше тоа го направи кога цените на берзата беа 220, 215 или 118, за кој што зборува. Тоа не се случи. Видете, ова е проблем на повеќе слоен. Проценка, планирање и купување. Сега сме дојдени до ситуација на купување кога немаме пари во буџетот за тоа. Ова е прашање на ризик. А не можеш да имаш добивка во животот, ни во фамилијата, ни во фирмата, ни во државата, ако не направиш ризик. Ризикот е во соодност со профитот. Колку поголем ризик, толку поголем профит. Не можеме ние со држање говори да обезбедуваме профити и решаваме кризни ситуации. Тоа ќе го направи со ризик, одредена доза на ризик. Колку ќе поголем ризикот, толку ќе поголема добивката. Да, постојат можност ризикот да биде и на другата страна. Али тогаш ќе знаеме со кој имаме работа. Не бива или не бива. Кај нас тоа би значило пропаст на фирмата. Така, санкционирање. Дали овој предлог сте го предочиле во однос на влегување во електродистрибуција со одреден процент од страна на индустрија? Дали владата размислува или воопшто сака да размислува? Да се размисли за докапитализација на АДСМ преку издавање државни обврзници или акции на домашни физички правни лица за прибирање со одредни финансиски средства. Закупање на ја построк надноза. На тој начин целокупното општество ќе биде заинтересирано за успешно работење на овие производни капацитети, би ги придвижило и пазарот и средства кои сега едноставно се чуваат во банките или се трошат за купување недвижности. Особено станови во Скопје, што може да се забележи на најновиот попис, во услови која не постои квалитетна берза. Па ние имаме 7 милиарди депозити на граѓаните и на фирмите во банките. Ако ЕСМ работи како што треба и дели дивиденда по високо од тоа, луѓето ќе ги префрлат средства.
со тоа возможно како инвестициски фонд го разбирате ова, јас го сваќам и фондот со средства за енергетика и фонд. Ние мораме да излеземе со необични решенија, ние сега можеме да зборуваме, ама сега вие од бизнисот што сакате преку Леп Погача. Не сакаме преку Леп Погача, сакаме сите решенија на маса и да ни се објасни дека ова решение не може ради тоа и тоа, али тоа да биде издржано. Мегуто очигледно не сте стигнали ни до тоа ниво со оглед на тоа што така, есенцијалната да потреба дали тоа, да, имало уже во 6-ти месец да се иницира изградба на други енергетски објекти во соработка со ЕСАМА, да се инвестира во фотоволцаици за постојани потреби, субвенционирање во делот трошоците за струја за компаниите кои произведуваат стратешки производи и втор дел да се направи заштеда на електрична енергија и нејзина рационализација. И точно има предлог. Ова сте им го дали? Како не? Како ви одговорија? Или воопшто не ви одговорија? Во тој момент владата не беше спремна да разговара за ова прашање. Ние за прашањата на бизнисот тргнавме да разговараме тек во август месец. Пауза за реклами, има уште многу прашања на кои сакам да дискутираме од инфлацијата, нормално мерките, меѓутоа и подолгорочните планови. Пауза за реклами, продолжуваме со интервјуто со господина Тазески. Се враќаме со топ тема и интервјуто со господинот Тазески. Она што загрижува, еве една од фотографиите што дека ги имаме, како всушност одела инфлацијата во претходните месеци. Тие бројки се запрепастувачки, ако знаеме дека одеше од 8%, па се качуваше до 12, 14,7 и сега еве 8,8%, 11,9%, сега е 18,7%. За сето ова време, додека ние ги читавме вестите за инфлацијата, имав чувство дека никој не се занимава сериозно со прашањето за инфлација, заради тоа што ниту мерките, ниту ветувањето од владата не одеа во тој контекст. Не одеа во контекст на тоа дека загрижува инфлацијата. Ниту еден од нив не зборуваше за загрижувачката стапка на инфлација. Сметате ли дека тоа е една од основните работи на кои што треба да се обрне внимание и всушност дали го делите чувството дека мерките не кореспондираат со зголемената инфлација? Значи, мислам дека ова прашање треба да се донесе во фокусот на интересирањето и на владата, и на монетарната власт, на Народната банка, и на граѓаните, и на компаниите, затоа што тоа прашање е разорната снага што може да не, растури ова ситуација, да ни ја доведе до, потполна горчина. И мислам дека е време околу тоа да се седне, да се разговара и да се преземат некои активности. Затоа што ние што сме сведоци на инфлацијата на почетокот на нашата самосталност, многу добро ги знаеме последиците кои што можат да настанат од таа работа. И не е само просечниот раст од 1,7 во изминативе 30 години, големо влијание на него има и таквиот почеток на македонската самостална држава и на големиот инфлаторен притисок кој што беше тогаш, знаете, и тој старт не обезбедуваше, односно влечи последици до ден денес. Моето скромно знаење на работите во оваа сфера и на бизнисмените зборува дека тоа треба да има врвен приоритет поголем и енергетската криза. Меѓутоа, ива за споредба, сад има инфлација од 8,3%, Канада 7%, Франција 5,9%, Германија 7,9%, Италија 8,4%, најмногу во Обединетото кралство 9,9%. Зборуваме за истиот период. Меѓутоа, морам да ја преведам инфлацијата во бројки на зголемување на цените, за да сватиме колку е тоа сериозно, а всушност што велите вие, не е толку во фокусот. Например, ако ги видиме трошоците во септември од Завод за статистика, лебот и житата се поскапени за 44%. Месото за една година е поскапо за 23,3%. Млекото, сирењето и јајцата се 27%. Маслото за јадење 47%. Исто така, иако сме земја што произведува зеленчук кој овоште, и таму се зголемени цените. Плакале 7,3%, сега 13,6%. Ова се последици од инфлацијата кои што ги трпат граѓаните. Тие сега бројки ќе се рефлектираат на барањето на администрацијата и на пензионерите,
да се некако направи преку покачување пребивање, односно приближување на трошоците кои што настанале во делот на покачување на артиклите. Ако тогаш се наседни и почне да се брка тоа, тогаш ќе активира спиралата. Значи, ние мора сега, мислам, толку барем знам, дека мора да покажиме преку проекциите за буџетот и намалените трошоци што треба да се случат, да упатиме сигнал што треба да прави општеството. Ако тргнеме да се бркаме, крај нема. Сметате дека практично гледајќи го вака растот на инфлацијата како што го гледа владата, очигледно владата го гледа задоволувајќи ги овие социјални потреби што предходно ги правиме, одиме во сосема погрешна насока на гасење на пожарите, а ако не имаме на гасење на лавината. Ако имаме 4 пати поголема бројка на администрација од потребната и половина повеќе пензионери од што нормално може да крепи државата, што правиме ние? Ако речиме дека ќе ги зголемуваме. Меѓутоа, кога станува збор за буџетот, немаме најави за преструктурирање на буџетот во една поинаква смисла. Е, па тоа е болно. Тоа е ризикот за кој што зборува. Правиш ризик или не? Ова е тоа што и вие им го укажувате на состаноците, ќе посетам на состанокот што ги имавте минатата недела на економскиот совет со владата, на кој што сите излеговте со изјави после тоа им кажавте реално практично како дека од оваа недела. Како е состојбата, што е состојбата дека државата може да се и понатака задолжува, ама наменски. Јас не можам да речам дека оваа влада била најкооперативна со нас. Ние сме вклучени максимално и ги искажуваме своите ставови. Меѓутоа, комплицирана е ситуацијата до бескрај и единствено што може да се направи е во цврста корелација на професионалците, стручњаците и нас, луѓето од бизнисот со реалните податоци, да се градат заеднички решенија во дејќи сметка за државни, да не за партиските интереси. Дали ве разбираат? Затоа што ја кажа, постојано повторувате, веќе ве цитирам, очекуваме да ни се кажа реалната ситуација, да се промени методологијата на подршка, да се биде сега и ветнеш затоа што нас тоа не чини. Вие тоа го кажавте и минатата недела, ве цитирам, од изјавите по средбата на економско-социјалниот совет. Најавивте како стопанственици дека по празников практично од оваа недела, доколку не се помогне на стопанството може да уследат и отпуштање на вработени, ги кажавте дури и бројките, одржавте и пресконференција со загрижувачки податоци за отпуштање на фирмите, на вработени од фирмите. Дали доколку, еве, ги најави мерките владата, меѓутоа, очигледно ова не ги задоволува потребите ниту на индустријата, ниту на стопанството? Не, владата најави дека сега ќе се вклучи максимално во подршка на ранливите категории и на индустријата. Да, меѓутоа, тука не гледам такви мерки, затоа и ве прашувам дали вие ќе примените нешто тоа што го... Не реков дека се... Затворање на компанијата? Да. Затоа што тоа рековте дека ќе уследи, доколку мерките не бидат задоволачки. Така, јас веќе кажувам. Вие велите, те пак викат ќе уследат мерки. Меѓутоа, што до декември, што по декември? Ќе се отпуштат ли работници и како ќе работат фирмите? Не можете постојано да сметка за загубата. Значи, имаме ние некој редослед по кој што ќе делуваме. Значи, све сме укажале, ево, што сум напишал, 2010 година при промоција на промената на досегашниот модел на економски развој. Значи, да се намали енергетската зависност на земјата, уште 2010 година. Е, сега, на 25.10.21 година, за енергетската криза сум напишал, че ќе почекаме малце да завршат локалниве избори. Ама, завршија локалните избори, добивме оставка од премиерот, па то се пролонгира до јануар и така натам. Тоа е нашто што не убива. Тоа е нашто не убива. Предвидливоста и одложувањето на работите, затоа што тоа све се слобува на грбот наш. Затоа ние во тие разговори инсистираме најмногу на тоа. Што би можеле ние да преземеме? Прво, ние не сме синдикат да штрајковаме. Значи, сигурно не можеме да излеземе да штрајковаме.
Ние сме најорганизирана група луѓе со најголем потенцијал во државата и можеме со стручни анализи, со истражување со ова да докажиме дека би било подобро вака ако се направи, а не така. Втората работа што можеме да ја направиме, можеме компаниите да им кажиме, кои што се јавуваат секој ден и од некакви државни, да речам, и патриотски причини, ама јас ќе ги држам работниците уште толку, немој да ги држиш, отпушти ги. Можеме да им речеме, отпуштете ги работниците. Ако една фирма работи за профит, она не е социјална институција. Ако не ствара, ако не ствара профит, тоа ќе биде затворена. И тоа не треба да повикуваш некого. Значи, ако кај нас имаме 200-300 фирми со странски капитал кои што се добро етаблирани на пазар, и тие очекуваат таму профит, а не се остварува профит, тие ќе ги затворат. Нема да го прашат овде менеджментот, да се разбереме. И тие се секој ден кај нас. Меѓутоа, тие фирми се научиле да работат со некаква предвидливост. И стварат притисок и кај нас и кај владата. Дај кажете што ќе се дешава да мојме да ставиме во тоа. Ние за джабе даночниот календар не го предлагавме како мерка. Го предлагаме до јуни месец да ни се најават давачки што би можеле нови да настанат, затоа што плановите во модерните земји, во модерните економии се прават во јуни, јули, август месец. Не се чека декември месец за да се направи. Ако го ја земам листата на сето она што го побаравте после економскиот совет, е нешто што требало на вистина што велите во јуни да се каже, затоа што на пример, еве претседателот на Стопанската комора на Северозападна Македонија вели да се предвиди снабдувањето на струја од странство, снабдувањето на струја од домашни услови. Да се предвиди колку од капацитетите домашни тоа што го велевте ќе производи струја за индустријата, колку за останатите. Ако сега се додаде дека и училиштата, и водостопанствата, и малите фирми ќе бидат на регулираниот пазар, а не на слободниот, тогаш Македонија ќе ви дадам еден податок. Во недела, вчера, кога и не работи индустријата и кога се намалени капацитетите, потребата за струја била, потрошиле, например, вчера и во недела вкупното производство е 12.304 мегавати, а поборувачката во недела била 14.000 вкупен конзум. Значи, кога во недела е така, нас постојано ни фали струја. Ние очигледно дека како Македонија не да не можеме да произведиме струја за индустријата, туку не можеме да ги задоволиме основните потреби кои се сега, кои се случуваат. Мене од тука ме загрижува фактот што вие имате една цела листа на барања, а бројките, ако ги гледаме на производство на струја, на побарувачка на струја, апсолутно не кореспондираат со ветувањата. Јас само ние сакам знаеме, да укажам дека да, вие зборувате за реална економија, за реални потреби. Ние ја знаеме поговорката, кој ќе одиш таму кај што ти даваат големи обетјавања, мала турба понеси се. И тоа е цел живот така кај нас. Ние го знаеме тоа. Меѓутоа, то можеше досега, веќе не може. Значи, една криза, друга криза, трета криза и така натаму, четврта криза поред, све на грбот на компаниите, не велам дека немаше поддршка од државата, или беше закасната, или беше мала, или бевме во други проблематични ситуации, така натаму. Значи, ние сега веќе кажуваме дека немаме каде освен да затвориме. Значи, тоа е нашето. Опциите се мазут и јаглен. Работата на ТЕЦ Осломе и на ТЕЦ Неготино, нивните капацитети, ветувањата дека РЕК Битола ќе работи со цел поголем капацитет од декември можеби натака. Меѓутоа она што го снабдува државата и што беше ставено под лупа и заради начинот на кој што се обезбедува јагленот и фирмите кои излегува во пресред на јавните набавки, не ветува многу. Калоричноста во соседството исто така е намалена, особено ако зборуваме за Косово, суводол е при крај, она што сега ќе биде набавено е од Грција. Имате ли еве предлог како стопанственици, особено за тешката индустрија, каде би можело и како да се набави? Еве да не биде само дека барате, а дека и не помагате. Дали сте дали и конкретни предлози по овие прашања? Во Индонезија може земи бродовите ќе дојдат, ќе ти донесат јаглен најквалитетен како сакаш. Секаде во светот кај што имаш ќе ти го донесат. Па ние имаме такви примери.
Значи, дали вие како индустрија набавувате од такви земји, па дали како го носите? Цело време. А ние имаме специјален терминал за такви терети на пристаништето во Солу. Зошто тогаш еве овој предлог владата, дали воопшто сте разговарали за вакво нешто, затоа што цело време се сведува на тоа да се побара од негде, да се затворат дупките, значи, на некој начин, сега, а не да се испланира долгорочно. Ние не седиме, па сега бараме од владава. За јаглено. Ние не седиме, па бараме од владава само да ни помогне ко слепи, ако не завршена работа. Не, ние велиме дека во оваа ситуација, каде што сите земји околни и во Европа помагаат на бизнисот. Што ти е нешто, не се токму што помагаат сите, само ние сме паметните. Значи, дај да се сконцентрираме на тоа што го прават и тие, или нешто структурата наша е подобра. Да се сконцентрираме, да помогнеме, а во прва прилика која ќе застанат работите како што треба, има начин државата да се ги врати парите назад. Така? Значи, ние не велиме, дајте за да ги потрошиме ние за друга намена, дајте да се спасиме. Нека изградат критериуми, нека направат, нека помогнат по тој критериум и нека ни кажат колку треба да вратиме, ќе го направиме тоа. Една од барањата е да се максимизира домашното производство на електрична енергија, вишоци да се понудат на индустријата, меѓутоа по производна цени да се намали ДДВ-то за електрична енергија од 18 на 5%. Како ова го објаснувате? Што за ДДВ-то? Да, зашто се намали од 18 на 5%? То ништо нема да се постигне. Мислите дека тоа нема да може да се... Нас ни е битно, ние сме кажале, зголемување на производството на нашите капацитети производствени и сме информирани дека е зголемено 24% во однос на истиот период минатата година. Велам ДДВ-то плюс... за електрична енергија што би го плакило од 18 на 5%. Дали и тука гледате субвенционирање на некој начин? Видите се, а се работи за прво за пристапите кај ќе одиме. Значи, ако одиме во пристап за подршка на сите компании кои што се наоѓаат на слободниот пазар, една методологија, ако одиме на... Само на индустријата. Да, на индустрија би било по друга. Значи, ние бараме максимално подигање на капацитетот на нашето производство, затоа што тоа е најефтината струја што може да се обезбеди, рековме, и смалување на трошоците, што значи би се створил гап со кој би се поддржала индустријата и бизнисот. Второ, активирање на ТЕТО, затоа што тоа е најсигурниот извор што може сега да допринесе во оваа ситуација покрај користењето максимално на нашите капацитети да помогне во целата оваа ситуација. Да, меѓутоа тука е проблем на бавката на газ која што ја има сега само за 15 дена заради топланите, меѓутоа не и за ТЕТО. Се уште е неизвестно како и дали ќе работи ТЕТО. Добро, сега беа и повеќе други работи неизвестни, па ево се реши со Адора, веројатно ќе се реши и со ТЕТО. Ние треба да сме среќни што имаме таков, да речем, капацитет тука и што можеме да го ставиме во функција. Веројатно ќе се најде решение и за тоа, веројатно ќе се најдат и решение за... Знаете, да ја убрзаме таа работа што побрзо и на тој начин да му помогнеме на бизнисот. Значи, не мораме да чекаме све целиот пакет да се затвори. Дај то што имаме на располагање да го ставиме на... Зошто го спомнувам ТЕТО? Очигледно не бевте на иста бранова должина, иако сте и сугерирале на владата. Во моментите кога факт е дека цело време индустријата или стопанството бараше производство на струја ТЕТО да се пренамери за стопанството, тие преговараа со Србија за газ за производство на струја која ќе се дава за Србија. Да. Кога преговараат со Грција за јаглен, преговараат дека ТЕЦ Неготино вишоците ќе ги продава на Грција, не продава. Од тука цело време како да сте биле на различна бранова должина со владата се до овој месец. Значи сите нивни ветувања во барањата за поевтини енергенци одеа дека се што ќе се произведе вишок во Македонија ќе отиде во странство, а нема да отиде за домашен пазар. Дури сега почнуваат, може би сериозно тоа да го разсуваат. Значи, видите, сега да се разбериме. Јас, она што го видов тамо... Значи, извинете, вака ве враќа, може би цело време значи, на нешто, а јас ја видов со стојбата, со стојбата бев и во Бугарија и во Грција, не бев со Србија, не знам што се дешавало, не можам да кажам. Во Бугарија и Србија и нашата екипа и нивните екипи беа припремени. Тоа беше очигледно. Значи, припремени со факти, со аргументи, со податоци и така натаму. Таму искрсна проблем со берзата и со
односите со Европската унија. Вамо разговаравме за повеќе прашања кои што се можни опции и добивме уверување дека тоа ќе биде направено на начин на кој што што може грчката влада да помогне сама без никакви други обврски ќе го направи тоа што треба да направат компаниите меѓу себе, треба да се во одреден период да се направи така натаму. Јас не видов уопште тука нити од ниједна страна да нема волја или да има изигрување на... Не, апсолутно не, не го зборувам дека она што го барате вие е да се компензира на некој начин се она што ќе се произведе да се даде во индустријата. Ветувањата дека ќе оди надвор по големиот дел од производството не ми обеќава многу дека се грижале пред се за домашните компании првин да ги задоволат, а потоа да ги прават договорите. Тоа се константни наши барања за подршка на извозот, затоа што како мала економија ние немаме друго решение и така натаму. Меѓутоа, секогаш на тоа, знаете како се гледа во една економија во која што сите се во загрозувачка позиција и секој трга на својата страна и така натаму. Мислам дека сега, ево малку и да кажеме и да дадеме еден оптимизам, дека сите субјекти во држава во моментот имаат сватено големината на што значи поддршката за бизнисот. Тоа не значи да му даде шанса на бизнисот да троши нешто што не треба да се троши или да прави нешто што не треба да прави, него прави во интерес на државата и во интерес на излегување од ваква тешка ситуација во која што он не е општо виновен, а сме доведени до тоа. Затоа што ако државата во овие 30 години ги изградеше капацитетите што требаше да ги изгради и ги одржаваше капацитетите што ги имаше под своја команда, ние не имаше потреба да бараме струја од страна. Значи, ќе имавме 80% собствено производство и ќе ги решевме сите проблеми. А сега, за волја на вистината да кажам, ние имаме пат на потрошувачката, затоа што имаме затварени објекти. Така да, значи, ние можеме да се доведеме во ситуација, да, ама со тоа ќе падни државата. Она што и сојузот на синдикатот го побара, меѓутоа е замрзување на маржата кај определени продукти. Проширување на повеќе и таа маржа да биде замрзната на повеќе продукти. Меѓутоа она што им е проблем на компаниите се суровините. Значи без оглед на маржата, тие самото производство на производите е скапо заради суровините. Маржата на некој начин не им помага. Што мислите со реализирањето на замрзувањето на маржите? Повторно, мислам дека ќе дојде до проблем и цело време, дека особено тие индустрии, прехранбена и останатите, нема да може да издржат дури и со замрзнување на маржите. Јас секога сум приврзаник на пазарната економија и треба пазарот да се ги регулира работите, а не државата да ги регулира. А што се однесува до мерката што беше вчера најавена за суровините, мислам дека ослободувањето од плаќање на ДДВ при влез на царините е мерка што ја баравме 15 години, ја добивме баш заради кризата. Мислам дека таа е значајна работа за поддршка на компаниите, затоа што тие средства ќе можат да ги вртат, а по брзото вртање на средствата овозможува подобар извоз и така натаму. И ние имаме таква структура на производство, може да тоа ќе се одрази на буџетот на државата, али мислам дека ќе биде добро со целокупната економија во Македонија. Така да, тоа што е добро треба да се поздрави, тоа што е лошо да се критикува, дека во моментов од шефот на државата, од политичките партии, од владата, од коморите, од синдикатот имаме мобилизација позитивна да се дојде до нешто, до некакво решение што би било добро, тоа е неспорно и тоа треба да се задржи. А меѓусебните препокувања и така натаму што се врзани за евентуални избори или така да се остават на страна. Уште една пауза за реклами, одиме во завршница на интервјуто. Останете со нас. Одиме во завршница на интервјуто со господинот Азески. Од среда натаму, ако сум буквална, тече рокот на тоа што го најавивте на економскиот совет. Дали сега ќе имате повторна средба со владата, како стопанственици, економски совет или во друга форма, или ќе почне реализација на најавеното? Доколку не се донесат конкретни мерки, а владата веќе ги донесе,
и видовме дека не одат сите во интерес на индустријата, ќе се прибегне кон затварање и отпуштање на вработени или ќе направите уште еден состанок за да видите дали има простор за дополнителни субвенционирања и слично? Јас би го дефинирал тоа во една реченица. Нас владата не послуша, меѓутоа веројатно не послуша берзата Попаднаа цените на некој начин. Цените и во тој момент владата која беше спремна да го објави пакетот, веројатно се премисли и си зеде она рок нешто повеќе, не ние. Значи, а мислам дека тоа баш се деси на тој ден, во четвртокот на Советот, кога таа падна на 220, наредниот ден на 208. И тие издишаа на самиот Совет, дека значи, не мора сега да се направи тоа и така натаму. Меѓутоа, мислам дека таа е така неизвестна работа, да јас сепак би прибегнал кон комплетни мерки за 10-те најголеми потрошувачи, за целиот спектар на фирми кои што на слободниот пазар и за приоритетно оние што се од гранки, што се значени за одржување на економијата и на граѓаните. Така да мислам дека они треба да го заокружат ова све што се одработи и што се испреговара и со соседните земји, и со енергенците, и со компаниите и така натаму, и да бидат спремни. Ние имаме информација дека ова недела министерот за финансии ќе биде во Вашингтон на овие годишни средби и дека е при крај аранжманот со ММФ, дека ќе патува владна делегација во Абу Даби, дека ќе има и други активности и ќе видиме што на тој план ќе се деси. Меѓутоа, нашата не отворена закана, него констатација на состојбите е дека ние нема да спречаваме ни една фирма да затвори која што нема да остварува профит. Го спомнавте ММФ, знаеш ли тоа зголемување на даноци во одредени сегменти, бидејќи ти имаат одредени услови кога ги даваат тие аранжмани? Па, ако ти дошол ММФ, односно ако си се обратил до ММФ, ти знаеш до кај ти е ситуацијата. И сите знаеме. Така да ние треба да бидеме спремни да се соочиме со реалност. Ако се соочиме со реалноста, тогаш ќе можеме да најдеме решение. Мислам дека сме вратени таму каде што треба и да знаеме колку ни е чергата и каде ќе одиме. Затоа што ако ние сватихме веќе дека регионот е решението за нас, после толку, да речам, констатации, и дека ние сме мал пазар и дека сами не можеме ништо, тогаш е јасно дека треба враќање, поглед кон иднината, стварање нова структура, на развој и на некакво обединување и тргнување напред. Нема друго што да се. Дадовте едни конкретни примери, еве за првпат можеби ексклузивно кажавте дека би требало индустријата да влезе, односно стопанството да влезе можеби во сопственото на електродистрибуција, да се направи на некој начин некој инвестициски фонд или фонд обезбеден за енергенци кои што нема да биде како сега немаме пари па ќе трчаме наоколу. Дали е ова проекција за иднината нешто што мора да се усвои и кое е всушност, еве, дали само овие мерки или кои се вашите, да речеме, сугести за долгорочни? Значи, ние тоа го изразивме во декларацијата, бараме нов економски договор, затоа што мислиме дека во вака поделена држава 30 години, како што е нашата, единствено врзно ткиво може да биде бизнисот, а тоа го сметаме и за регионот, и тоа го дефиниравме вака во 4 збора: да се отвори Балканот, да се затвори историјата, да се обедини бизнисот и да изистре во имплементацијата. Тие се нашите проблеми. Доста истории, на страна, да го обединиме бизнисот на целиот Балкан, да се представиме како регионална снага, со голем пазар, заеднички настап на трети пазари, заеднички настапи на саемите, излегување од зачмајеността и затворенство, подобра инфраструктура и така натаму. И не сакаме веќе понижувања
затвореност, корупција, сива економија и ефтина работна сила. Ова ле звучи многу идеално, господине Азиски. Меѓутоа, до сега ниту еден политичар, па можам да кажам не само кај нас, туку и во регионот, апсолутно не им дозволил на бизнисите да го надвладеат на некој начин. Секогаш политиката била за жал во овие земји се... над бизнисот и затоа последното што го читате сива економија, корупција и слично владеа на овие простори. Ние не се надпреваруваме со владата, да се разбереме. Ние сме партнер на владата. Ние си ја сакаме државата. Меѓутоа, ние за сите овие прашања на владата сме и доставили решение. Нека ги зирнат и нека видат. Не само владата, и опозицијата и сите. Нека остават простор за развој на економијата, со тоа ќе го спречат изселувањето на луѓето и со тоа ќе допринесат да се развие државата. Значи, има решение и за една, и за друга работа. Треба да настане обединување. Обединувањето настанува кога имаш мака. Сега имаме на голема мака, треба да го искористиме тој период и да го направиме тоа. Господине Азиски, ви благодарам за интервјуто. Еве, можност да слушнем уште еднаш владата како всушност треба заедно со бизнес заедницата да делува за излегување од оваа криза и предвидување на идни можни вакви состојби. Ви благодарам што бевте во топ тема. Ви благодарам многу за вниманието. Останете со програмите на Телма.